Денес на економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев имаме прилика да бидат наши гости, врвни представници, експерти од Светската банка, кои што ќе го презентираат економскиот извештај за Западен Балкан, една анализа и студија кој што Светската банка ја прави на полугодишна основа. Денес нашите студенти ќе имаат можност да слушаат практични сознанија и резултати од перформансите на економиите од Западен Балкан, вклучувајќи и Република Македонија. Тоа представува една потврда на оној концепт кој што економскиот факултет и Универзитетот Гоце Делчев го практикува во изминатиот период, го развива како концепт кој се однесува на развивање на една модерна високообразовна платформа, која што платформа е базирана на микс помеѓу, да речем, оно теоретски знање кои што студентите ги добиваат на факултетот од страна на професорите, меѓутоа многу поважно и многу повредно и практични искуства кои што ги добиваат од гостите предавачи, кои што се чести гости, да речем, на економскиот факултет, на тој начин се овозможува да самите студенти ги зголемат своите, ги прошират своите теоретски хоризонти, но исто така и во текот на самото студирање да непосредно од самите гости, вклучувајќи го и приватниот сектор, да се здобијат со корисни информации во контекст на тоа кои се оние знања кои што тие треба да ги стекнат, да ги надградат и да ги освојат во текот на студирањето со цел да бидат по-конкурентни на пазарот на трудот, и тоа е практично основата на која што почива и таа платформа на економскиот факултет, и се надевам дека во наредниот период преку интензивирање на овие гостување и преку вклучување на студентите во практичната работа во компаниите во Република Македонија, едноставно ќе изградиме еден модерен универзитет, еден модерен економски факултет кој што ќе биде конкурентен на пазарот на труд во нашата земја.